Во организација на UNDP, како единствен градоначалник во осумчлена делегација од Македонија, е во посета на шпанската покраина Каталонија е и Виктор Паунов, прв човек на општина Карбинци. Кој е поводот за посетата? Поводот за оваа посета е локална тема, односно посета на локалните општини во Каталонија. Така да овде сме на студиска посета да ги примениме практиките, точностите во делот на реализација на проекти и како функционираат овие неуспешни општини во Европа. Што предвидува работната агенда? Агендата понатаму продолжува со посета и на владата во Каталонија, на собранието во Барселона и остатокот од агендата ќе биде и на неколку во други институции. Овде да напоменам, важно е дека ќе ја посетиме Асоциацијата на општини, тоа е нешто компаративно со ЗЕЛС во Македонија. Асоциацијата на општини во Каталонија е многу важна институција за функционирањето на општините овдека. Дали од досега виденото нешто може да се имплементира во општина Карбинци? Може да се научи многу, а јас во следниот период со мојот тим ќе ги образложам деталите, за да можеме да примениме навистина некои важни активности или мерки за од нивното функционирање кај нас. Овде навистина мене ми остави впечаток и финансискиот дел, како тие го планираат буџетот, како го тие разложуваат буџетот, а потоа и го реализираат, каде што навистина главен фокус е ставен на вклучување на граѓаните во овие активности. Според Паунов, сегашните домаќини наскоро би можеле да бидат во улога на гости и да ја посетат општина Карбинци, за да имаат размена на искуства и мислења.